17-годишната Симона Симовска, член на карате клубот Тигар 2003 од Беловиште, ја доби наградата за најдобра млада спортистка за 2017 година во Република Македонија, според изборот на Агенцијата за млади и спорт. Ова признание е резултат на нејзините големи успеси во текот на изминатата година, а за неа претставува поттик за поголема работа и нови достигнувања во иднина. Како резултат на моите постигнати успеси во 2017 година, како за крај на годината бев избрана за млада спортистка на годината, со што тоа ми дава поттик за што поголема работа и што поголеми успеси во иднина. Исто тоа така ме поттикнува за што поголем труд и поголеми вложувања во спортот. А ја добив со учеството на светското првенство, од кој од 42 натпреварувачки завршив на деветата позиција и од кој Балканското првенство, што изгубив борбата за бронзен медал, и завршив на петата позиција. Така. Кои други успеси ги постигна во 2017 година? Па, два пати станав државен првак во конкуренцијата од јуниорки плюс 59 килограми. Исто така учествував и на други меѓународни првенства, кои освоив доста медали. Следен предизвик за Симона е престојното Европско првенство во Сочи, Русија. Па имам учествувано на доста натпревари, имам учествувано на балкански, европски, на светско првенство, имам освоено доста награди и сум многу горда на нив и се надевам на уште поголеми успеси во иднина. Оваа година ја започнуваме со подготовките за престојното Европско првенство кое ќе се одржи во Русија, Сочи, за кој се спремаме доста многу и упорно и се надеваме на успех од тоа. Исто така тоа е критериум за младите олимписки игри во Буенос Аирес, Аргентина. Исто така критериум за тие олимписки игри е и Кроација, Умаг. Симона Симовска започнува со тренинзите по карате на само 6-годишна возраст, гледајќи филмови со боречки вештини. Тренира секојдневно, но секако не ги запоставува училиштето и приватниот живот. Нејзина поддршка, освен тренерите, е секако нејзиното семејство и пријателите. Па како мала многу гледав филмови со боречки вештини, многу сакав да станам добар борец и затоа се одлучив баш за каратето. Тренирам секој ден. Сега, додека сме на распуст, правиме по два, дури и три тренинзи на ден. Мојот прв позначен настап го започнав со државното првенство за деца од 11 до 14 години, со кој го освоив златниот медал и станав државен првак. Сето тоа ми беше како желба за поголема работа и продолжив со истото темпо. Исто така и годинава станав државен првак, но во јуниорска категорија. За финансискиот дел се грижеше моето семејство, но од минатата година, поради мојот достигнат успех, за тоа се погрижи Федерацијата на Република Македонија. За успесите на Симона и на другите членови заслужни се тренерите на карате клубот Тигар, сопружниците Живорад и Сребра Мишовски, кои целосно ја поддржуваат во нејзината спортска кариера. Изминатава година за карате клубот Тигар 2003 од Беловиште беше доста успешна и трофејна. А Симона оваа година, изминатата година беше избрана за млада спортистка на Република Македонија, што тоа е признание за постигнатите успеси што ги имаше во 2017 година. Исто така тоа е и гордост за клубот, постигнат успех за нас како тренери и се надевам дека ќе продолжи со истото темпо и ќе биде мотивација за многу поголеми достигнувања. Каква е Симона како спортистка? Морам да кажам дека е одлична. Многу е посветена на спортот и морам да кажам дека посветеноста, упорноста, континуитетот на работење, сето тоа е збир на посакуваниот резултат кој сакаме да го имаме. Карате клубот Тигар од Беловиште е формиран во 2003 година со цел децата повеќе да спортуваат. Во 2012 година клубот станува членка на Карате Федерацијата на Македонија и со тоа зема учество на државни првенства. Во него моментално тренираат 30-тина членови на возраст од 5 до 18 години.